По иницијатива на нашиот познат општественик и публицист господин Ставре Джиков, вечерва се одржува оваа изложба. Тој вечерва е влога на промотор. Автори на изложбата се господин Јован Јовновски, доктор по хералдика и председател на Македонското здравословно друштво. Исто така имам уште еден доктор, кој што е стоматолог, има многу влюбени во хералдиката и хералд, има звание хералд. Тој е господинот Иван Нацевски, кој што е подпредседател на Македонското здравословно друштво. Вечерва Македонското здравословно друштво ќе држи слово. Најнапред како што е ред го поканува промоторот, господин Ставре Киков, да се изложи. Почитувани, вечерва сме сите заедно, бидејќи гласникот, тој е Македонија, не зближува, но и повека за идните генерации. Зошто сум вечерва тука? Покрај Ленче Смилевски, ќе ви открием една приватна интимна тајна. Ленче Смилевска е родена во Битола. Конзулската Битола за мен е посебно. Како човек има не само човечко, туку и историско значење. Низ три аспекти. Првиот аспект, Битола тежи од историја, од време и невреме, од судби македонски. Тоа значи дека Битола, ние кога разговарахме со председател Јован Јовновски и подпредседател Иван Нацевски, не смеевме и помислихме да ја прескокнеме во оваа подвижна изложба Македонија низ светот на хералдиката. Зошто сум тука вечер? Вториот одговор е 1979 година ја држав оваа книга, се вика Сага за македонските војни пилоти. Автор сум јас и еден мој пријател номинар Киро Кипровски. Зошто ја носам книга? Затоа што во воведот на оваа книга стои и пред воведот фотографија моја и на офицерскиот дом каде што сум учествувал тука во културен настан. Поминали 45 години. Тогаш јас бев питомец во војната школа во Битола и учествував во културниот живот на војната школа. А така има прилика да бидам во овие прекрасни сали, хали, но и историја. И трето зашто сум тука. Ова се вика офицерски дом. Витезите, рицарите, воините кои носели грбови, ја носели историјата тогаш, но со порака за денес. А ние македонците и македонскиот народ тоа треба да го паметиме, затоа мотото на оваа изложба грбови на Македонија, хералдика на Македонија, сакаме пред битолската јавност, пред купната македонска јавност, а јас би рекол и пред светската јавност да покажеме дека имаме историско паметење. Не само ние како македонци, туку и идните генерации тоа треба да направат. Затоа и вечерва посебно ми е драго што сме во Битола и би го поздравил мојот пријател, градоначалникот Тони Конјановски, кој ни овозможи да се појавиме пред нашата Битола, македонската Битола. Исто така би го поздравил Борче Димитровски, шеф на кабинет, и Викторија Христовска, кои во делот на општинската активност ни помогна да се појавиме тука. Но, и уште еден дел има кој сакам да ги поздравам луѓето тука, тоа е Блабиче Божиновски, директорот, кој наистина драго е што вечерва лично се запознавме, но се надевам ќе бидеме и пријатели. Во оваа прилика не би зборувал многу за грбовите и за изложбата, затоа што има покрај нас експерти. Тоа е доктор Јован Јовновски, единствен доктор на науки по хералдика. И неговиот пријател и Иван Нацевски, кој е ние тројка и пријатничкиот актер, да го речам, Димитрија Михајловски, кој ја подготвила
изложба се надевам сме мисионери на македонското сеќавање за грбовите, кои се и поединечни, кои се од времето на Александар Македонски го означува, кои се и во времењата до денеска. И наистина ми е драго што овакво убаво друштво се наоѓаме и го поканувам доктор Јован Ановски да каже нешто за ова прекрасна изложба. Најпред сакам да ви посакам добре на нашата изложба и сакам да се задоволам на ставните кои журналистика беше промотор и потикнувачот на оваа изложба. Затоа што Македонското здравословно друштво, Македонското градско здружение, предходно 21 години се занимаваат со истражување на македонското културно наследство, градско наследство и промоција на земјата и во светот. И првата изложба за хералдика е отворена 2009 година во рамките на Музеот на Македонија, се уште таму. Но по инициативата на Ставле Живков решивме да направиме една обновена изложба, која што ќе биде мобилна и ќе може да излезе од музеите и да отиде во некој градови. Изложбата најнапред е отворена во Радовиш точно на 10 јуни, кој што представува светскиот ден на хералдика. Наједноставната дефиниција на хералдиката е наука за грбовите. Грбовите се всушност визуелен идентитет на поединци, на организации, на територии, на држави. Зошто 10 јуни? Затоа што е светскиот ден на хералдиката. Имено на 10 јуни далечната 1928 година кралот Хенри I на Англија и на Франција на својот иден зет Геофрид Плантаминет на сорбената поголба му дава грб. И тоа се смета како за првото делување на грб документирано, кое што останало со нас во ден денеска и затоа 10 јуни е светскиот ден на хералдиката. На изложбава има представено грбови од 14 до 21 век. Ова не е комплетното истражување. Тука се дадени само 35 панели, кои што можат да се сместат до голем дел од просториите. Нема конкретно разборувано за изложбата, затоа подпредседателот и варварски херал Иван Ацев се сподели. Јас само уште не сакам да ви заблагодарам што дојдовте, погледнате изложбата, ако имате прашање, ви стоиме тука на располагање. Поштовани домаќини, поштовани биточени, добро вечер од мене. Јас сум Иван Ацевски, подпредседател на Македонското здравословно друштво. Вечерва имам чест да ја представам нашата изложба Македонија во светот на хералдиката. Ова изложба представува сумирање на нашите досегашни стекнати знаења од областа на хералдиката и од област и нашите знаења од област на хералдиката, како и местото на Македонија во рамките на светската хералдика. Изложбата пред вас е поделена во два дела. Во првиот дел се прикажани постери на кои што се наоѓа Македонија во средновековната европска хералдика, а во вториот дел од изложбата ќе видите хералдички грбови изработени од наша страна, значи жива тековна хералдика, која што во моментов се користи од страна на наши институции, како и од страна на наши граѓани. Изложбата има 35 панела, како што спомна председателот, тоа не го представува вкупното наше изложување, туку само најрепрезентативен, да кажеме, дел. Првиот дел од изложбата повторно е поделен на сегменти, но на првиот дел ќе имате можност да се запознаете со
потребувани во општеството. Така, во вториот дел од изложбата ќе можете да видите грбови изработени од наша страна, а кои представуваат грбови на институции, како што е, например, грбот на председателот на Републиката, како што е грбот на Македонската православна црква. Ќе можете да видите грбови на општини, ќе можете да ги видите официјалните грбови на Македонското регионално друштво, а ќе можете да видите дел од личната хералдика, тука особено голема чест, само тоа што и грбот на нашиот промотор, што е Стар Джиков, присутите можете да го видите. Исто така, тука би сакал да искажам огромна благодарност и до предходните места каде што беше поставена изложбата. Изложбата прво беше поставена во Радовиш. Тие со драго срце ја прифатија оваа иницијатива, исто како нас и го возможија практично денеска да можеме да ја видиме изложбата. Сакам огромна благодарност да држам и до колегата Димитри Михайловски, без чија што графичка изработка немаше да можеме да ја видиме изложбата. Се разбира огромна благодарност и на домаќинот Мишела тука, што имаме можност да дојдеме во Битола, кај што секако вие ќе се согласите, а се согласуваме и ние, представува сериозен духовен центар и културен центар на Македонија, не само на Републиката. Нема да должам многу, уште еднаш огромна благодарност за големата бројка и за малата посетеност. Ние ви стоиме на располагање за сите прашања што ги имате поврзани со изложбата. Благодарам. Почитуваме културна манифестација е убава, ако се збореди со езика. Веќе го проследивме наставот на Филип Ѓорѓиевски со химната, мојот изведуваш Јаковчка. Но тоа се две наредни музички точки на учениците во Државното музичко училиште Битола и ќе настапи и Дафина Момировска, која што е во класата на професор Татјана Дужиновска, а Филип во класата на професор Јана Чекрегова-Бејовска. Победете! Thank you.